живи суштества се раѓаат со инстинкт за преживување. Пајаците, за да преживеат, ткаат мрежи. Пајаците, за да преживеат, ткаат мрежи. Луѓето, за да преживеат, ткаат приказни. Луѓето, за да преживеат, ткаат приказни. За нас нема ништо поважно од овие приказни. Тие се сржта на нашиот живот, рбетот на нашиот идентитет. Горан Стефановски. Горан Стефановски. Alle Lebewesen kommen mit einem Überlebensinstinkt auf diese Welt. Spinnen weben Netze, um zu überleben. Menschen weben Geschichten, um zu überleben. Für uns gibt es nichts Essentielleres als diese Geschichten. Sie sind das Mark unseres Lebens und das Rückgrat unserer Identität. Όλα τα ζωντανά πλάσματα γεννιούνται με ένα ένστικτο επιβίωσης. Οι αράχνες, για να επιβιώσουν, υφαίνουν ιστούς. Οι άνθρωποι, για να επιβιώσουν, υφαίνουν ιστορίες. Για εμάς δεν υπάρχει τίποτε πιο σημαντικό από αυτές τις ιστορίες. Αυτές είναι ο πυρήνας της ύπαρξής μας, η ραχοκοκαλιά της ταυτότητάς μας. Tutti gli esseri viventi nascono con l'istinto di sopravvivenza. I ragni per sopravvivere tessono ragnatele, gli esseri umani per sopravvivere tessono storie. E per noi non c'è niente di più importante di queste storie. Sono loro il succo della nostra vita, la spina dorsale della nostra identità. Todos los seres vivos nacen con el instinto de sobrevivir. Las arañas, para sobrevivir, tejen redes. Los hombres, para sobrevivir, tejen historias. Para nosotros no hay nada más importante que estas historias. Son la esencia de nuestra vida, la columna vertebral de nuestra identidad. Sva živa bića se rađaju s instinktom za preživljavanje. Pauci, da bi preživjeli, pletu mreže. Ljudi, da bi preživjeli, pletu priče. Za nas nema ništa važnije od ovih priča. One su srž našeg života, okosnica našeg identiteta. Vsa živa bitja se rodijo z nagonom za preživetje. Pajki preživijo tako, da tkejo mreže. Ljudje preživijo tako, da tkejo zgodbe. Te zgodbe so za nas ključnega pomena. Te so srž našega življenja, hrbtenica naše identitete. Всички живи същества се раждат с инстинкт за оцеляване. Паяците, за да оцелеят, плетат мрежи. Хората плетем истории. За нас няма нищо по-важно от историите. Те са същността на нашия живот, гръбнакът на нашата идентичност. Minden élő teremtmény veleszületett jellemzője a túlélés ösztöne. A pókok hálót fonnak, hogy túléljenek. Az emberek történeteket szőnek. Nincs semmi, ami fontosabb lenne számunkra e történeteknél. Ezek adják életünk velejét, önazonosságunk gerincét. Všetky živé bytosti sa rodia so inštinktom o prežitie. Pavuky, aby prežili, tkajú siete. Ľudia, aby prežili, tkajú príbehy. Tie sú stredom nášho života, chrbtica našej identity. Wszystkie żywe istoty rodzą się z instynktem przeżycia. Pająki, żeby przeżyć, snują sieci. Ludzie, żeby przeżyć, snują opowieści. Dla nas nic nie jest ważniejsze niż te opowieści. One są sednem naszego życia, kręgosłupem naszej tożsamości. Todos os seres vivos nascem com um instinto de sobrevivência. As aranhas, para sobreviver, tecem teias. A gente, para sobreviver, tece histórias. Nada é mais importante para nós do que essas histórias. são a essência de nossa vida, espinho de nossa identidade. Alla levande varelser föds med en överlevnadsinstinkt. Spindlar för att överleva väver nät. Människor för att överleva väver berättelser. Ingenting är viktigare för oss än dessa berättelser. De är kärnan i vårt liv, ryggraden i vår identitet. Všechny živé bytosti se rodí s instinktem přežití. Pavouci, aby přežili, tkají sítě. Lidé, aby přežili, spřádají příběhy. Nic pro nás není důležitější než příběhy. Jsou podstatou našeho života, páteří naší identity. Toate ființele vii se nasc cu un instinct de supraviețuire. Păianjenii, pentru a supraviețui, țes pânze. Oamenii, pentru a supraviețui, țes povești. Nimic nu este mai important pentru noi decât aceste povești. Ele sunt esența vieții noastre, temelia identității noastre. Tous les êtres vivants naissent avec l'instinct de survie. Les araignées, pour survivre, tissent des toiles. Les hommes, pour survivre, tissent des contes. Pour nous, rien n'est plus important que ces contes. Ils sont la moelle de notre vie, la colonne vertébrale de notre identité.